Пожарите кои што во изминатиот месец се случија во Делчевско ги стави на готов с граѓаните и надлежните служби. Во таа насока, во рамки на проектот со работка помеѓу полицијата и локалното население, имплементиран од страна на ОПСЕ, превенција од пожари на отворен простор беше темата на новиот состанок на Советодавната граѓанска група во Делчево. Кои се мерки и активности ќе превземат надлежните институции за заштита од пожари? Општина Делчево, како и градоначалникот на Општина Делчево Дарко Шехтански, преку својата годишна програма за реализација има предвидено низа на мерки кои што сукцесивно по потреба се активираат и се преземаат во нас, се со цел за поуспешно справување со пожарите на локално ниво. Постојано сме на готов, односно сме подготвени да интервенираме на пожари на отворен простор и пожари кои што се случуваат на објекти. Значи, инаку нашата противпожарна единица располага со 4 противпожарни возила, од кои што постојано се сервисираат, одржуваат, исто така се спроведуваат обуки од страна на нашите вработени, се со цел постојано да можеме да интервенираме на секој настанат пожар. Инаку во последните два месеци територијалната противпожарна единица од Делчево имале над 20 интервенции на пожар на отворено, но и на објекти. Имавме пожари на објекти, односно еден поголем пожар во село Град, каде што стануваше збор за помошен објект, каде што луѓето складира значи, сено и некоја храна за стоката. Значи, инаку станува збор за пожар кој што на истото семејство се случи и во пред еден месец. Значи, станува збор за најверојатно подметнат пожар, за кој имавме и други пожари кои што се случуваа на отворен простор. Во предходните два месеци имаме некаде околу 20 интервенции, така што за овој период од годината тоа се доста голем број на интервенции и мораме ние постојано и будно да ја следиме ситуацијата и со сите своји расположливи средства и ресурси да одговориме во секое време се со цел да не дојде до некоја поголема катастрофа. Надлежните служби, што и целта на советодавната група на граѓани, апелираат до граѓаните да внимаваат, да не палат оган на отворен простор. Казните за лице кое што предизвикало пожар на отворен простор се движат околу 1000 евра, а дополнително, доколку има оштетено приватно лице, може да се соочи и со приватна тужба.